Во дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате. Од околу 2000 пловни објекти колку што се регистрирани во Република Македонија, досега се легализирани 1100, потврди министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. Ударните дупки на Охридските улици ќе се асфалтираат наредната година. Вевчани полекано сигурно прераснува во важна туристичка дестинација. Туристичката понуда на Македонија представена во Романија. Се одржа шестиот поред меѓународен фолклорен фестивал Лихнидос, градот на светлината. Ова се само дело на станите кои ги обработувавме денеска. Покрај нив избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Легализацијата на пловни објекти е во завршна фаза. Вевчани прераснува во важна туристичка дестинација. Бакингемската палата со дотраена електрична инсталација. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Министерството за транспорт и врски ја зголемува безбедноста во водниот сообраќај во Охридското езеро преку проектите што се спроведоа или се во завршна фаза. Како што најави министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, легализацијата на пловните објекти е при самиот крај. Водните патишта во езерото првпат се обележани со соодветни знаци, а интензивно се работи и на проектот за изградба на градска марина. Од околу 2000 пловни објекти колку што се регистрирани во Република Македонија, досега се легализирани 1100, потврди министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски во интервју за телевизија Нова. Процесот на легализација, како што потврди тој, е во завршна фаза. До сега бројката ни е 1100 легализирани. Тоа значи дека сите граѓани што имале, како што спомнавте и вие, кајче или некој пловен објект, веќе си ја завршиле својата работа и апсолутно ова беше законска измена, ние го најавивме. И е одличен проект што овозможивме секој да си има свој документ дека си е негово кајчето, чамецот и други, или некој друг пловен објект. Што е многу важно, веќе процесот е во завршна фаза, сите оние граѓани што имаа потреба тоа го завршиа, имавме некој од 1200 до 2000, имавме некој регистар на пловни чамци, веќе 1100 се комплетно завршени, што е добра бројка. Освен легализацијата на пловните објекти во Охридското езеро и во другите водни површини, според министерот за транспорт и врски се реализираат и други проекти кои овозможуваат безбеден воден сообраќај. Во Охрид се поставија многу знаци, што мене ми е многу важен проект. Првпат го обележивме Охридското езеро. Се ставија преку 170 знаци, зборам за пловење, да можете да се ориентирате, да знаете каде е плажата, каде е пристаништето или слично. Ке продолжиме на другите природни езера. За потребите на капетанијата на пристаништа е набавен нов пловен објект, а како што нагласи Мисајловски, во Охрид ке се инвестира и во изградба на нова пешачка патека и нова марина. Вчера јас имав можност, имам состанок за марината во Охрид. Таа се проектира и би требало набрзо да биде готова, па потоа ќе можат граѓаните да видат каква нова марина ќе добие Охрид и нема да биде на постојното пристаниште, туку на сосема друго место, што веќе го работиме. Во моментов, според министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, се работи на изградбата и обележувањето на пешачки патеки околу езерата, вклучувајќи го и Охридското. Тоа, според него, не е важно за безбедноста во водениот сообраќај, но значително ќе ја збогати туристичката понуда. Општина Охрид оваа година ја заврши тендерската постапка за санирање на ударните дупки по сообраќајниците, улиците, пристапните улици и градските сокаци. Поради тоа, ударните дупки кои прават огромен проблем во сообраќајот ќе останат да бидат санирани во наредната тендерска постапка во 2017 година. Градоначалникот Бакрачевски вели дека од нивна страна тие ќе направат се барем времено тие дупки да бидат затворени додека да започне новата тендерска постапка.
Санирањето на ударните дупки по улиците и сообраќајниците низ градот ќе се спроведе во текот на 2017 година. Причината лежи во тоа што за оваа година општината веќе има завршено тендерската постапка, а според законот за јавни набавки не може двапати да се дава оглас за еден ист тип на јавна набавка, вели градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски. Општина Охрид ја заврши тендерската постапка за санирање на ударните дупки по сообраќајниците, улиците и пристапните улици и сокачината во Охрид и беа офатени голем број на улици буквално по целиот град. Меѓутоа, со оглед на законската регулатива која произлегува од Законот за јавни набавки, во тек на една година не може да се изведува два пати да се објавува оглас за една исти тип на јавна набавка. Така да ударните дупки ќе бидат санирани во текот на наредната година. Во програмата беа уфатени голем број на улици во целото подрачје на град Охрид, вели Бакрачевски, но сепак, како што вели тој, покрај неможноста да се спроведе нивното санирање, општината ќе изнајде начин овие ударни дупки да бидат санирани. Ургентно, онаму каде што навистина има попречување во сообраќајот или онаму каде што навистина тие дупки представуваат и пречка за движење на пешаците, ќе интервенираме со постапки кои што се овозможени со законската регулатива и со материјали кои што ни го налагаат тоа, онака како што ние го правиме тоа времено. Бакрачевски вели дека некои од ударните дупки, како и порано, така и сега времено ќе бидат санирани со бекатон плочки, кои ќе бидат замена за асфалт, барем додека да започне тендерската постапка за асфалтирање на ударните површини. Евчани полекано сигурно прераснува во важна туристичка дестинација. Од година во година расте бројот на посетители. Градоначалникот Огриновски потенцира дека во наредниве години треба да работат на збогатување на туристичката понуда и да ги задржат гостите во Евчани на подолг период. Од година во година расте бројот на посетители во Евчани и полекано сигурно прераснува во важна туристичка дестинација. Градоначалникот Цветомир Угриновски истакна дека најмногу туристи имаат во летниот период, но и во моментов не е лошо и има доста посетители кои одлучиле овој период од есента да го поминат токму тука. Во моментов има десетина англичани кои веројатно работат и некоја програма да носат поголеми тури. Сеја се баш тука, беа пред месец дена, се вратија повторно од Лондон, поставуваат свои услови, кои веројатно ќе можеме да ги исполниме. И се условите објективно се остварливи и се во право. Убавата местоположба на населбата, одалеченоста од само 20 км од Охрид и 12 од Струга, според градоначалникот Угриновски, е привлечно место за посета на голем број туристи. Неодамна во општина Евчани беа и туроператори од Иран. И разговаравме за развој на туризмот и тие заминаа воодушевени од Евчани, од околината на Евчани, од изворите, планината. Јас во кратки црти им ја раскажав историјата на Евчани, од која постои, што имаме овдека покрај природата која ни ја имаме, претежно карневалот го застапив тука и другите културни настани кои се одржуваат во Евчани, а ги имаме доста. Со уредувањето на Евчанските извори, како и изградбата на шеталиштето по должината на Евчанска река, значително ќе се подобри туристичко-рекреативната инфраструктура во општината и сите гости добронамерници ќе можат да уживаат во убавините што ги нуди Евчани. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија ја представи туристичката понуда на земјава на есенското издание на сајмот за туризам во Букурешт, Романија, Ром Експо, кој се одржа од 12 до 15 ноември. На сајмот во Романија, кој е специализиран за промоција на дестинациите и директна продажба на туристичките пакети, имало 223 излагачи кои својата понуда ја презентирале по 36-ти пат на овој сајм. Посетителите и туроператорите од Романија покажале голем интерес за Македонија како туристичка дестинација поради фактот близината на двете земји, а преференцата на романските туристи е во насока на патување со своето семејство со автомобил. Ова ја иницира богатата понуда на романските туроператори за пакети
проекти во кои има вклучено изнајмување на автомобил во конкретната дестинација, додека пак повозрасните туристи најмногу ги избираат групните патувања во автобус. Туроператорите кои веќе ја имаат вклучено Македонија во нивните продажни каталози детектираат интерес кај романците за неколку дневен зимски туризам за Македонија и Балканот, а тој интерес е најсилен во почетокот на месец декември. Представници на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на овој сајм за туризам остварија бројни средби со медиуми и романски туроператори. Од Центарот за култура Григор Прличев во Охрид вечерва ќе биде промовиран документарниот филм посветен на Наум Гавриловски, основачот и првиот директор на Основното музичко училиште Методи Патчев во Охрид. Автор на документарецот е Лјупчо Паунковски. Во овој дневник директно ја вклучуваме колешката Александра Ристоска, која ќе разговара со Паунковски. Сашка, доколку си спремна, повели со твојот извештај. Така, Ристе, како што веќе најави во Центарот за култура Григор Прличев, веќе за со почеток во 19 часот ќе биде промовиран документарниот филм «Охридските легенди. Живот посветен на музиката». Овој документарец е посветен на нашиот сограѓанин, сега покојниот Наум Гавриловски, кој што видели добро да паметат како прв директор на Основното музичко училиште Методи Патчев во Охрид, но и како основач на културно-уметнички друштва во градот и на многу други друштва и организации од областта на музиката, како да остави голем творечки опит. Наш соговорник вечерва е авторот на овој документарен филм, господин Лјупчо Паунковски. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Како дојдовте до идеја да направите еден документарен филм кој што ќе остане, а ќе зборува за она што Наум Гавриловски го остави за себе? Па, идејата потекна од неговата постана генерација на музичари и фолклористи, кој во една прилика, во еден разговор со мене, побара, пошто претходно веќе имам направено неколку документарни филмови, да направим еден документарен филм кој ќе се однесува на Наум Гавриловски, кој за себе оставил едно вистина богато културно наследство. Како што во самиот разговор со ними реков, Наум Гавриловски целиот свој живот го посветил на музиката, значи за и околу музиката. Тој е, како што рековте вие, првиот директор на музичкото училиште, меѓутоа е основач на културно-уметничките друштва Гердан, културно-уметничкото друштво Отекс од Охрид, како и културно-уметничкото друштво Бисери. Покрај тоа, исто така е основач на градскиот хор, машкиот хор, да речам, женскиот хор, мешовит хор имаше, така да целиот живот негов е поврзан со музиката. Тоа е исто така добитник на многу награди, меѓу кои можам да ги издвојам наградата за естраден уметник на Македонија, 7. ноемвриската награда, Свети Климентовата награда. Доста исто така награди добил во поранешна Југославија на разни такмичења, на хорски настапи во поранешна Југославија, така да целиот негов опус и живот е врзан со музиката. Ова значи дека за творештвото на Гавриловски може да се направи серијал од документарни емисии. Како вие успеавте сето тоа да го вметнете во 50-минутен филм? Па еден живот посветен на музиката, кој сигурно преку 40 години, може и 50 години, да се стави во еден документарен филм од 50 на минути, тоа е премногу мало. Значи, дали во тоа успеав или не, ќе кажат самите гледачи. Меѓутоа, се надевам во некоја една прилика, не морат јас или некои други, ќе успеат или ќе направат еден документарен филм целосно посветен на овие културно-уметнички друштва. Бидејќи преку овие културно-уметнички друштва поминале стотици и стотици членови, кои за жал не може сите да се споменат. Така да мислам дека тој термин од 50 минути е премногу мал за да може сето тоа да се опише. Вие сте влюбеник во фотографијата, но и автор на повеќе документарни емисии кои што се направени до сега. Па, покрај фотографијата, како што реков, веќе ова ми е мој петти документарен филм. Првите три документарни филмови се врзани за район од Малесија, за афирмација на тој район. Четвртиот мој документарен филм беше за киното Охридско езеро и овој веќе е петтиот. Се надевам дека не и последен, сигурно ќе има уште некој.
Покрај филмот нормално се занимаваме со фотографијата, член сум на фотоклубот Охрид од Охрид. Ево сега се спремаме да направиме една изложба по повод денот на Свети Климент, да речем, така да изложбата ќе биде насловена со ноќ на фотографија, па нека повелат, нека дојдат, нека погледаат. Да. Уште едно подсетување за гледачите на Одва телевизија, дека документарниот филм Охридските легенди, живот посветен на музиката, посветен на Наум Гавриловски, ќе биде промовиран вечерва во Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 19 часот. Автор на овој документарец е нашиот сограѓанин Љупчо Паонковски. Сакам нешто да кажам. Посебно сакам да му се заблагодарам на директорот на Центарот на култура, Горан Стојановски, мислам дека беше, за пошто еден дел од својот работен век Наум Гавриловски го помина во овој центар тука и не излезе во пресред, така да ева вечерва може влезот е слободен, може сите да дојдат и да го погледат документарниот филм. Ристе, од прилика тоа би било се за ова јавување од предцентарот за култура Григор Прличев. Сашка, јас ти благодарам за разговорот со твојот гостина. Ние само ќе ги повикаме охријани да дојдат и да го проследат документарецот посветен на Наум Гавриловски. А ние продолжуваме со останатите информации. Лидерот на СДСМ Зоран Заев и од Берн, Швајцарија, продолжи да ја турка идејата за двојазичност на Македонија. Јас сум прв од македонските политичари што се ангажирам за еднаквост и единство со сиот ризик, дека со ова може да ги изгубам гласовите на оние што не веруваат во оваа можност за еднаквост. Јас ги отворив овие теми независно од тоа кој е засегнат и ова го направив за доброто на Македонија, рече Заев од Берн. Зоран Заев на дебатата во Швајцарија кажа дека јазикот бил само средство за комуникација и немало ништо страшно во проширувањето на рамковниот договор и воведување на албанскиот како втор службен јазик во земјава. Заев дополнително се осврна и на односите со соседите. Вели дека тие се лоши за да заклучи дека проблемот е во Македонија, а не во другите. Јас сум истиот Зоран Заев кој што ја отвори јавно употребата на јазиците во Македонија и еднаквост и равноправност во државата. Јас сум истиот тој што го гледавте и по Фейсбук и по телевизија, кој што отвори штабови во Арачиново и во Чегране и на секаде и стои на македонски и на албански јазик. Мора да одиме преку Охридскиот рамковен договор. Оти тоа е рамка некоја. Зошто во 25 години, 21 век, 25 години независна Македонија да има рамки на ограничување? И не може сите да бидат лоши околу нас, а ние сме најдобрите. Ако сите се скарани со Македонија, проблемот е во Македонија. На дебатата со диаспората учествуваше и струшкиот градоначалник села, кој потенцираше дека ситуацијата во Македонија е неодржлива во однос на позицијата на албанците. Според него етничкото чистење на албанците од земјава траело од 1912 година и поради тоа албанците биле многубројни во диаспората. Се одржа шестиот поред меѓународен фолклорен фестивал Лихнидос, градот на светлината. Настапија фолклорни друштва од соседните земји и Турција, како и фолклорни друштва од Охрид. Организаторот Зоран Стрезовски вели дека намерата е да се анимира Охрид и во овој период од годината и да им се овозможи на граѓаните да уживаат во ваквите настани во текот на целата година. Охриѓани го искористија убавото есенско сонце ова попладне да уживаат во звуците на традиционалните игри и ора на фолклорните групи, кои се представија на градскиот плоштад во Охрид. Повод за ваквиот настан беше шестиот поред меѓународен фолклорен фестивал Лихнидос, градот на светлината. Денеска се одржува шестиот поред меѓународен фолклорен фестивал Лихнидос, градот на светлината. Што е целта на овие фестивали и во зимскиот период, значи покрај ова ќе имаме и во декември фестивал, значи Охрид малце се движи и во овај мртов период, не само преку лето, значи тоа не е интенцијата. Организатор на фестивалот е Младинскиот културен центар од Охрид, заедно со Светската фестивалска асоцијација. Фестивалот има меѓународен карактер, а на него се представија фолклорни групи од соседните држави, како и од Турција, а секако пред насобраните граѓани се представи и домакинот Охрид. Организаторите најавуваат и друг фестивал од ваков тип во декември, со цел да се раздвижи и анимира Охрид во зимскиот период.
Учениците од Охридските училишта постигнаа голем успех на поетската манифестација 49-ти детски рацинови средби во организација на клубот на писатели Коста Солев Рацин од Велес. Пофалници за тројца ученици и нивните ментори, професорите по македонски јазик и литература во категоријата средни училишта, Сергеј Костовски од угостителското училиште Ванчо Питошевски под менторство на професор Перчо Божиновски во категоријата основни училишта, Јована Димитрова од основно училиште Братство Единство со менторот професор Јованка Лјатковска и Михаела Василевска од основното училиште Кочо Рацин и менторот професор Ивана Рилкова Томеска. Учениците имаа чест да бидат избрани и пофалени во конкуренција о над 200 творби, а во нивната интерпретација уживаа присутните учесници од целата држава. Полициски службеник им се заканувал на своите колеги и упатувал на вредливи зборови кон нив. Настанот се случил синоќа во ресторан каде седел тој, иако бил на извршување на своите работни задачи. Полициски службеник од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај во Охрид им се заканувал на свои колеги. Немилиот настан се случил вчера околу 19 часот во Охридски ресторан, каде полицаецот кој бил во униформа за време на извршување на работните задачи седел на маса во ресторанот со уште еден негов колега и конзумирал алкохол. Во еден момент од џебот на униформата извадил повеќе листови на кои имало кривични пријави со вчерашен датум. При тоа тој почнал да упатува закани на вредливи зборови кон повеќе лица, вработени во секторот за внатрешни работи во Охрид. Причината за ваквите закани и навреди била да се наруши интегритетот, угледот, честа и достоинството на пријавителите, како повисоки раководни лица во секторот за внатрешни работи Охрид, со што кај нив предизвикал чувство на страв, вознемиреност и несигурност. За настанот, како што информира МВР, е запознаен одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди. Екипата на Охрид го претрпе првиот пораз на домашен терен сезонава откако загуби од Еврофарм работник со минимални 21:20 и покрај поразот Охридјани остануваат први на табелата. Охридските ракометари забележаа минимален пораз од 20:21 од Еврофарм работник во дерби средбата од 11-та рунда на Суперлигата. Ова е пораз, воедно беше и прв неуспех на Охридјани пред домашната публика. Причина за првиот пораз на домашен терен треба да се бара во нападот, кој направи безброј технички грешки и не реализираше чисти ситуации за погодок. И покрај неубедливата партија во напад, ракометарите од Охрид во последната минута на надправата имаа можност за реми, но ударот на капитенот Андоновски од 9 метри го одбрана гостинскиот голман Чаневски. Да, тоа е мала утега што остануваме лидери и после овој пораз ја разочаравме охридската публика. Не беа тие нешто подобри, ние бевме денеска многу лоши, покрај толку промашени зицери, технички грешки, не можеме да победиме и овај резултат е многу со тие технички грешки што ги направивме и промашени зицери. Во домашниот тим најефикасен беше Кежич со 5 погодоци, а на голот феноменална партија имаше голманот Трајковски кој забележа 16 интервенции. Во вториот триумф на Охридјани, Абитолчан ги предводеше португалецот Барош, кој постигна 8 погодоци. И покрај поразот Охридјани ќе остана на лидерската позиција на табелата. И оттука ќе го започнат мечот со Борец во Велес следниот викенд. Во организација на Федерацијата на училишни спортови на Македонија, а во соработка со Обштинскиот стрелачки сојуз од Охрид и Стрелачкиот клуб Охрид, деновиве на стрелиштето Бејбунар во Охрид се одржа најмасовното државно првенство во стрелаштво за учениците од основните и средните училишта од Македонија. На Државното првенство во стрелаштво за учениците од основните и средните училишта од Македонија, кај девојките од средните училишта, Јана Марковска од Средното обштинско училиште Свети Климент Охридски од Охрид, се пласира на втората позиција со резултат од 163 кругови, само за три помалку од првопласираната. Кај девојките од основните училишта сребрениот медалји припадна на Јована Калановска од основното училиште Христо Узунов со резултат од 163 круга. На третата позиција во истата конкуренција се пласира
класира Мартина Кочевска од основното училиште Григор Прличев со идентичен резултат со второпласираната, но со послаба втора серија. Најмладите од основните училишта најмалку посветуваат внимание на спортските активности. Токму затоа Федерацијата на училишни спортови на Македонија прави напори да поттикне физичката активност кај најмладите. Федерацијата реализира програми особено во училишните спортски клубови од така наречени наречен дел забавен училишен спорт, каде што низ игра и забава младите, најмалите ученици, да кажам, се вклучуваат. Тука имаме доста интерес, само треба децата некој да ги организира. Е, во таа сфера на изнаоѓање на оптимални организацијски модели, правиме усилби и веруваме дека, еве, од година во година, дека овој сегмент за спортување или за физичка активност на најмладите генерации на некој начин ќе вроди со плод. Јуниорките од Стрелачкиот клуб Охрид имаа целосна доминација на третиот поред куп со воздушно оружје меѓународна програма, што се одржа на 16 октомври на стрелиштето во Битола. Во дневникот на регионалната телевизија О2 минути за временската прогноза следува метео на О2. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатна вечер.